Во овој момент во болницата 8 септември има 4 пациенти кои што се во одделот за интензивна нега и се во критична состојба и уште дополнителни тројца пациенти во клиничкиот центар кои што се во одделот за интензивна нега, во кои што утекот на ноќта се изврши хирушка интервенција и тие се утро во критична состојба. Искрено се надевам дека овие 7 пациенти ќе надминат оваа криза и дека понатаму ќе го продолжи ликувањето надвор од интензивната нега на соодветните одели. Дел од пациентите се заминати на домашно лекување. Во овој момент овде во болницата 8 септември се лекува 29 пациенти, во клиничкиот центар на 6 пациенти и 20 пациенти се во Тетовската болница. Веднаш кога дознавме за сообраќајката, сите коли на итна помош од Скопје, вклучително и од приватните болници, се упатија на лице на место и од ТТО Гостар. Колку време било потребно физички да се стигне до таму, толку било веројатно и времето на чекање. На лице место се уверив дека сосем професионално ја вршат својата работа, во неколку тури се вратија согласно на тоа кој пациент имаше приоритет да биде транспортиран во болница, така да можам да кажам дека во текот на вчерашниот ден за рекордно време, практично време од неколку минути, го мобилизиравме целокупниот здравствен систем од државата.